Алма Малер не е ништо друго освен бесконечно повторување на музиката, од која потекнува љубовта, и заради која љубовта сама по себе доволен принцип за живеење. Љубовта во мигот што трае колку бесконечноста. Со овие зборови, Сашо Димовски го завршува романот «Алма Малер». Романот е структуриран во 10 глави, кои соодветствуваат со 10 симфонии кои ги напишал Густав Малер. 10 аспекти, 10 моменти, 10 начини на чувствување и сочувствување со љубовта. Музиката како љубов, љубовта сама за себе како доволен животен феномен, принципо кој секој човек живее, расне, создава и оди понатаму од себе си. Станува некој тип поинаков човек, некаков условен над човек. Раскошната Алма Малер им била сопруга на композиторот Густав Малер, архитектот Валтер Гропиус и написателот Франц Верфел, но и муза на сликарот Густав Климт. Таа била и мощна надарена композиторка, а незиниот салон бил еден од највлијателните во Виена. Фасцинантно тешкиот живот на една од најубавите австријски девојки, Алма Малер, пред македонската публика, го прераскажаа неверојатно талентираните Милица Стојанова и Звезда Ангеловска во истоимената представа во режија на Васил Зафирчев. Одамна на нашите сцени не сме виделе актери со таква духовна и физичка енергија и посветеност, со таква прецизност и префинетост во говорот и во телесната модулација. Приказната за жената што живее во сенка на својот маж, приказната за тажната љубов, за празнините и осаменоста, приказна за прекрасната музика на животот, но и за долгите интервали на тишина и осаменост што ги искусува главниот лик. За концертите, приемите и аплаузите, но и за заглушувачката приказна, полна со емоции што никогаш не успева да го најде соодветниот збор што ќе ја искаже Алма Малер. Се разбрнуваше јавноста, позитивните критики доаѓаат од сите страни, а едно е сигурно, Алма Малер е представа каква што одамна не сме виделе. Инспирацијата за таквите приказни, за таквите представи, за таквите уметнички единствености, колку и да звучи нескромно, е во животот. А доколку ја немаше биографијата на Алма Малер таква каква што и доколку ја немаше музиката на Густав Малер, ништо друго не може да се случи. Тоа е еден многу интересен причинско-последичен однос. Представата се работеше на предпродукцијата на представата година и половина, речиси две, за да влеземе во некои завршни фази на продуцирање на представата минатата година во ова време, за во јануари ова година да се случи премиерата. Авторскиот тим е душата на представата. Текстот го тргам по страна, би зборувал малку за режиската особеност на представата и за актерското мајсторство кое е spiritus moments на целата оваа приказна. Тоа е актерскиот уникум на Милица Стојанова и на Звезда Ангеловска, кои се душата на представата и без чие мајсторство ништо од тоа не може да се случи, да изгледа така како што изгледа и да го има тој ефект кој што представата го постигне и се уште го живее. Представата се уште е дел од репертуарот на Македонскиот народен театар и се надевам дека уште долго време ќе биде. Режијата е на Васил Зафирчев, тоа е втор проект на кој се работуваме со Васил во некаков авторски тандем, а оно што е авторски дел од музиката е на Калиопе Букле, а додека костимите се на Тања Кокев, а продукцијата е, односно копродукцијата е меѓу Македонскиот народен театар и Арт Маркетинг. Како ви повезува на Милица Стојанова, Звезда Ангеловска ја доближија приказната за Алма Малер? Го постигнаа ли она што ви го замисливте? Така станува збор за два аспекти на еден лик. Кога зборуваме за Алма Малер, нели во режискиот концепт на представата, тоа е изведено свеста и подсвеста, животот и струјата на свест на главниот лик кој што го толкува двете актерки. Во овој случај Милица Стојанова е таа Алма во поодминати години од животот, пред самиот залез на незиното физичко постоење, додека Звезда Ангеловска го толкува аспектот на младата условно земено Алма во најзрелите години, во полната љубов со Густав Малер. И да, да се вратам на прашањето, ликот е донесен апсолутно онаков каков што е и напишан, односно како што живееше во мојата глава, сега живее меѓу кориците на книгата и во дејството на представата.
се спомена дека ќе се очекува англиско издание на Алма Малер. Кога можеме да го очекуваме? Како? Дали веќе се знаат некои детали за тоа? Да, деталите ќе ги има за целиот проект. На моје огромно задоволство прво да кажам, Алма Малер е во издание на Култура. Тоа е мој втор наслов кој Култура го публикуваше после Дневникот на хулиганот и чија промоција беше на произведбата на текстот, односно на премиерата на представата на 28 јануари. Оваа година, веднаш по неполни два месеци, бидејќи книгата живе одлично и се уште живе одлично меѓу читателите, добив понуда за издавање на романот за светско-англиско говорно подрачје од престижната издавачка куќа Далке Архив Прес. Пред договорот за издавање го подпишав во мај оваа година. Преводот е веќе готов, се работи на печатењето на книгата и се надевам дека до след средината на 2016-та дека книгата, односно романот, ќе биде представен пред читателската светска јавност. Приказната за фаталната љубов помеѓу маж и жена, стара повеќе од 2500 години, која и денес е современа и актуелна, се доближи повторно до публиката со представата Федра, копродукција помеѓу Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джиното од Велес и Словенското младенско гледалиште од Љубјана. Во неаликот на Федра го играше Маруша Облак, додека Васил Зафирчев беше Хиполит. Текстот за представата го направи токму Сашо Димовски, во режија на Александар Ивановски. Димовски предизвикот на оваа драмска предложка го гледа меѓу прашањата дали смртноста е последица од волјата на боговите за подобар свет, каде завршува телото, каде почнува душата, која е границата на небото, што е светот или подобро, што направивме од светот денес, кога некој друг не останал за да се учествува под сонцето. Видите, Федра беше еден, и се уште еден проект кој за кој ми е најтешко да зборувам, бидејќи е толку интересен амалгам, доколку би го рачленувал на неговите поединечни сегменти, тогаш би изгубил на вредност. Тоа е всушност со секоја театарска представа, доколку тренете да зборувате за поединечните чинители на представата, тогаш се губи смисла и вредност. Меѓутоа, она кој е најсилно во представата, покрај режискиот концепт на Александар Ивановски, авторската музика на Сашко Костов, костимите на Раде Василев, мојот текст и тоа е несомнено актерската игра на Маруша Облак и на Васил Зафирчев. Маруша Облак, нашата гостинка од Љубљана, од Словенско младинско гледалиште, игра на словната роля, ролјата на Федра, додека ролјата на Хиполит е на Васил Зафирчев. Представата имаше неколку фестивалски изведби, нели праизведбата на текстот и премиерата на представата беа на фестивалот на античка драма Стоби, потоа беше млад отворен театар во Скопје, па беше Импакт, па неколку репертуарни изведби на малата сцена тука во нашиот театар. И сметам дека представата имаше таков ефект заради покрај камерниот образ во кој што е поставена, заради начинот на кој пред публиката се донесе сето она кое е премолчано во условниот мит и во античкиот текст на тема Федра. Јас како автор мене ме интересирало дека што се случува кога Федра и Хиполит остануваат сами. Никој до сега не го поставил тоа прашање. Се гледаме некако на таа трагедија која е со условниот, не условниот, туку со физичкиот, со фактичкиот крај на животот на Федра и ја читаме како чисто како трагедија без да се осврнеме на она што е најважното во нивниот однос, а тоа е чисто машко-женската природа, односно релацијата помеѓу повозрастна жена и драстично помлад маш. Тргнувајќи од таму, јас се поставив фабулата на представата, односно есенцијата на драмскиот текст во нивната самоти. И Федра во таа насока е представа која зборува за самотијата меѓу два екстреми, меѓу еден многу млад маш и една значително повозрастна жена. Приказна која дел од нашето секојдневие на крајот од крештата, која што многу често се среќава без оглед на одредници време и простор. И во пишувањето на самиот текст гледав да ја поставам универзално таа приказна, таа тема и да иако нели почива се црпи на митската матрица за Федра и за Хиполит, таа да биде приказна без време и без простор, да припаѓа секаде, да припаѓа секому, да биде сечија. И во таа насока тој условен постапокалиптичен призвук кој што го има самиот текст и самата представа зборува за тргањето настрана на одредниците простор и време и за живење на таа љубовна приказна до самите екстреми, односно смртта како
последица, а не како причина за создавање. Може ли љубовта да не уништи? Како гледаш на уништувањето на Хиполит поради невозможността љубов? Да, љубовта да не уништи. Мислам дека љубовта може само да не направи подобри луѓе, а никогаш добрината знае да биде фатална. Уништувањето на Хиполит, не знам во колкава мера можеме да зборуваме за уништување, можеме да зборуваме за губење на својината до крај. Меѓутоа да, губењето на својината до крај е смрт во некаква метафорична, но и во некаква конкретна смисла. А фатализмот во нивниот однос се третира како екстремно чувствување. Тоа знаете, кога имате работа со приказни од овој ков, со судбини од овој ков, кога станува збор за приказни кои се живот, повторно ќе речем во екстремите, ние не можеме да разговараме за друго освен за фатализам. Бидејќи екстремната состојба на духот, екстремната состојба на емоцијата мора да биде линкувана секогаш со некаква форма на екстремизам. Дали тоа значи смрт, дали тоа значи апсолутна осаменост, дали тоа... Можеме да редиме безброј именки, меѓутоа мораме да сме најасно дека метафората во смртта на Хиполит е оставање сам на себе. Кога човек е толку многу сам со себе, што веќе нема потреба од ништо друго. Знаете, може би звучи вака малку луцидно се тоа вака кажано, меѓутоа представата е луцидна. Та е луцидна до крајните граници на луцидноста. Та го надминува животот и станува друг живот. И сметам дека поентата на секоја голема уметност која допира, мора да биде така поставена. Таа мора да се однесува на екстремите на човековата душа, на екстремите на човековото постоење, во крајна линија и на екстремите на емоциите, бидејќи вистинската уметност може да постои само во тие екстремни емоционални состои. Има ли љубовта крај? Доколку зборуваме за ограниченоста на љубовта со тело, тогаш да, смртта е некаков крај, односно физичкото губење на телото е некакво престанување, меѓутоа сметам дека љубовта е една бесконечност која нема почеток, која нема крај, која нема потекло, која упркос се на секое време, упркос се на секој простор, која постои без оглед на просторно-временските одредници, која е сечија и која има потреба само да биде разбрана. Секоја љубов. Човек се разбира себе си доколку си го освести до крај собствениот емоционален апарат. А емоционалниот апарат не е ништо друго освен осознавање на собствениот капацитет за љубов. И ако зборуваме за тоа, зборуваме за безвременоста на душата, зборуваме за среќата душата да не може да згасне до крај. И сметам дека љубовта никако не може да зборуваме за умирање на љубовта. Можеме да зборуваме само за умирање на телото. Кој е вашиот фокус во приказната за Федра? Така, досега ги кажав делот од фокусите во фабулата, во наративната линија на приказната, доколку ја земете да ја читате чисто како текст. Инаку да, заборавив да кажам дека Федра е делот од мојата трета книга, Собрани драми, ние другите, во издание Повторно на култура, во која покрај Федра се поместени Медеја и Ана Комне на три текста кои се однесуваат на три многу силни женски карактери, но меѓутоа да се вратам на прашањето. Мојот главен интерес, главен фокус во Федра е самотијата. Што се луѓе си примолчуваат, а што се си кажуваат во тишината, во таа осам. Во таа тишина. Федра е мој обид да ја протолкувам тишината која лебди меѓу љубовници кои се си кажали, меѓу луѓе кои се си кажали. И како еден отворен опит, како еден експеримент на тема тишина меѓу другото, сметам дека тишината најдобро се објаснува со бучноста на душата. Тоа го има во неколку наврати во представата, мушно јасно, мушно експлицитно, особено тој крај на животот на Хиполит и животот на Федра. Знаете, сметам дека најгласната тишина настанува во оној момент кога луѓето веќе не може да се разберат еден со друг.
и Федра меѓу другото и е представа на ова тема. Љубов, вечна загадка и неисцрпна инспирација. Најголем човечки двигател. Не постои мотив кој создава повозвишени чувства и предизвикува помрачни действија во исто време. За љубовта се војувало и се војува. За неа се урива и се создава. За љубовта се пее и се твори. За неа се пишувало, се пишува и таа за секогаш ќе остане најголема муза. Многумина се обидувале да ја објаснат, дефинираат, но секогаш постои некој дополнителен збор, реченица која се надоврзува и прави оваа тема да остане необјаснета, недокажана. Или како што рекол Елин Пелин, се што ќе се каже за љубовта, се е вистина. По извонредниот успех со Дневникот на хулиганот и Алма Малер, Димовски во третиот роман пишува за љубовта. Неговата официјална промоција се очекува до крајот на годинава. Шокантно емоционално, болно до границите на болката, искрено до границите на вистината. Ова се првите реакции за романот Петото годишно време од Сашо Димовски, кој е во предпродажба во издавачката Куќа Култура. За прв пат во македонската книжевност се појавува роман кој ги обединува родовите одредници во еден лик, апсолутната емоција. Есенција од емоции во секој збор, во секој параграф, вели за романот Васил Зафирчев. Димовски пак додава дека романот е мост меѓу неговото досегашно творештво и она што следи, лично патување ни секое време и простор, интимна приказна, која е сечија и во која секој може да најде дел од себе. Петото годишно време е еден голем предговор за еден проект кој го подготвувам веќе долго време и кој се надевам дека ќе почне да се реализира. Ова е прв чекој во реализирањето на тој проект, кога ќе го погледнете романот ќе видите дека има наслов вовед во историјата на третиот пол. А Сашо каде се најде во себе? Најверојатно во она која од секогаш ми било главен интерес како автора, тоа е испитувањето на андрогеноста на човековото бити. Да постоите во една форма, во една телесна форма, без разлика на тоа дали сте маж, дали сте жена, и при тоа да сте двете во едно. Да се обидувате да ги испитувате до крај состојбите на своето его, да ги испитувате до крај состојбите на својата душа и при тоа телото да го сватите само како едно ограничување. Тоа е главната, на таа перспектива е поставен самиот роман. Тоа е прв роман во македонска, во историјата на македонската книжевност, чи главен лик не е родово одреден. Тој припаѓа на двата рода. И сметам дека повторно на тема експеримент, дека петото годишно време ќе најде на широка публика, бидејќи, како што веќе премногу кажав, тоа припаѓа на обата рода. И сметам дека ќе биде многу податливо за читателите да сочувствуваат со главниот лик. Романот е поделен во 4 годишни времења, нели и тој фамозен петти дел, петото годишно време, кој е клучот за читање на романот. Поделени се зима, пролет, лето, есен и петото годишно време, кое е сублимат, кое е единствено време за љубов, кое е единствено време за припаѓање, кое е надвор од просторно-временските граници, кое е универзално. Во предговорот на романот пишувам дека тоа е книга напишена за разбирањата. И петото годишно време најверојатно е обид човек да се разбере себе си подобро. Со своето животно искуство, со својот животен багаж и со желбата да стане подобро. Да се обиди да се види себе си надвор од себе. Така да се доживе, така да се погледне и да види кој е оно кој најмногу му недостига за да биде апсолутна целина. Ова може би звучи малку како некаков нејасен след од метафори, сето зборување за околу романот, меѓутоа сметам дека читателите ќе бидат многу најасно за што точно станува збор во романот. Од каде наоѓате толкава инспирација? Од самотијата. Човек во самотија осознава многу за себе. А талентот е само еден од начините да ја елаборирате собствената самотија. А кога тргате да елаборирате самотијата, тогаш сето оно кое ви е во главата стануваат зборови, зборовите стануваат редови, редовите стануваат книги, драмски текстови, поезија, така нато. Работејќи како драматург во Велешкиот театар, можете да направите разлика помеѓу работата на свој текст и на туѓ текст. Која е разликата и што е полесно?
Што е полесно? Секогаш е полесно да се работи на туѓ текст, бидејќи особено кога станува збор за автори кои веќе не се меѓу физички меѓу живите, бидејќи ви е дозволена таа манипулација со зборот, дозволено ви е некаква интервенција во сценоследот, во самата драматургија на ликовите, во нивната граѓа. Меѓутоа кога станува збор за драматургија на собствен текст, тогаш суетата секогаш проработува и некако секоја запирка ви е важна. Доколку претходно во нечи друг текст е можеле цели реплики, цели сцени слободно да ги штрихнете, тогаш за своите текстови ќе се борите за запирката. Авторите важат, сите луѓе кои се бават со уметност генерално важат за многу суетни. И во особено во оваа моја работа тоа многу се забележува. Проза, поезија или драма, што е омилено и зошто? Театарот како единство. Театарот како медиум кој нуди можност сето тоа да стане значење плюс во соработката со цели тимови кои работат на една представа, каде што вие можете подеднакво да сте наративен автор, драмски автор и поет, и од сето тоа во таа колективна работа да се добие квалитет плюс на целата приказна. Дали тоа значи дека ми одговоривте на следното прашање, односно театар, маркетинг или книжевност? Театар се разбира. Театарот е прво љубов. Се останато е спорен. Како пишувате? Дали ви се потребни некои посебни услови, некоја посебна музика, тишина? Музиката сама ме наоѓа. Музиката никогаш не ја барам. Таа сама ме наоѓа кога станува збор за создавање некаков нов текст. Тишина, да. Сметам дека не само јас, дека секој еден поединец кој се бави со создавање има потреба од тишина, она за која предмалку зборував, таа е таа самотија која ни е потребна за да влеземе длабоко во себе, за да донесеме нешто ново натвор. Од другите потреби околу пишувањето, секогаш ми недостига време. Бидејќи кога сте во силен креативен процес, тогаш времето ви е премалку. Тоа понатаму влечи своји други несакани последици, како малку сон, како немање време за останати работи во текот на денот, меѓутоа, кога ќе го видите завршениот производ, сваќате дека сето тоа е како се исплати. Не поразговаравме за успешноста на дневникот на хулиганот и буто перформансот на Васил Зафирчев. Имавте, ако не се лажам, неколку представување надвор од Македонија, односно во Бугарија. Може ли да ми кажете? Дневникот на хулиганот е една голема приказна која започна одамна да се развива за да влезе во своите фази на реализација, тој негов мултимедијален профил, тоа мултимедијално поставување на самиот проект. Започна некаде октомври 2014-та, чинам дека е 2014 година, со серијалот на Метрополис Радио, во кој беа прикажени 22 премиерни радиски изданија, кои се 22 фрагменти од Дневникот на хулиганот. Потоа следеше промоцијата на книгата, која беше всушност и праизведба на буто перформансот на Васил Зафирчев во Македонската опера и балет, потоа караван низ Македонија, во сите поголеми градови, со промоција на книгата, изведбите на буто перформансот, неколку представувања надворот од границите на Македонија. И сега влегуваме во онаа последна фаза која е најинтересна за работа и која бара најмногу време, а тоа е игра на телевизиска серија за која долго време немам што повеќе да кажам од собствено тоа дека се работи на завршниот производ. Дневникот на хулиганот е моја прва книга, моје појавување пред читателската јавност, која започна со еден блок на тогашниот блок МК, кој веќе мислам дека и не е активен воопшто како вебсайт. И така и трна таа приказна за соработката на овој голем проект. Инаку целиот проект е во продукција на арт маркетинг, сите негови фази на реализација. Арт маркетинг е, нели, како што кажав предмалку, и копродуцент и на Алма Малер. Книгата е во издање на Култура и можам да кажам дека сум и тоа како задоволен од тоа како се уште живее книгата меѓу читателите, како се го наоѓа патот оново и оново, колку и да и некој проект да замрел во одреден период, тој оново се реактивира. А читателите, гледачите се тука за да бидат дел од тој механизам кој го покрива проектот. И Алма Малер, Дневникот на хулиганот, двете представи беа
беа представени на меѓународниот театарски фестивал во Благоевград, Бугарија, каде има одлични реакции од страна на публиката. И се надевам дека тој фестивал ќе биде само една од скучните даски каде понатаму може да ги носиме овие проекти за да живеат. Разговаравме за она што досега го работеше, меѓутоа она што во моментов се работи е Медеа, тоа е еден од насловите во Ние другите. Така, тоа е последниот наслов од книгата Ние другите, а моментално се работи на предпродукцијата на представата. Оно кое мене ме интересира како автор, некако ми тргна година во сите антички теми. Прво беше Федра, сега е Медеа. Кога би зборувале за едни од најгрозоморните чинови кои се случиле во форма на книжевност, меѓутоа и во форма на некаква митска матрица кои сме ги наследиле од други автори, конкретно Медеа или од Еврипид и од цела митска предложка која стои за Медеа, јасно го научите целиот тој комплекс од митови, а Медеа се врзува за најтраурна тема, чедоморство. Тоа е нели жена која ги убива своите деца за да му се одмазди на сопругот. Мојот интерес во Медеа е како тоа денеска изгледа. Ние имаме на секој чекор во црни хроники читаме некакви Медеи. Меѓутоа, кои се состојбите на умот на таа жена која посегнува по животот на своите деца за да направи некој вид освета или некој вид онмаса. Бавејќи се со тоа, јас ја зедов митската матрица, меѓутоа многу пошироко од тоа што е поставено во Еврипидовата Медеа, во античката Медеа, и се бавам во известна мера и со коренот на проблемот, со известна Телемахија која Медеа ја наследува како лик, за во еден момент да се трамското дејство да се донесе во денешно време. Која е таа Медеа денес? Како изгледа таа Медеа денес? Како чувствува таа Медеа денес? Како што кажав и за Федра, истото важи и за Медеа. Сметам дека уметноста мора да се занимава со екстремите на човековата душа. Само тогаш можеме да имаме голема уметност и да имаме големи сериозни театарски производи. За крај останува да се заблагодарам за присуството во Успешни и екипата на Кајден да ви посака успех во се она што понатаму ќе го работите. Така, благодарам на поканата да бидам дел од оваа ваша прекрасна емисија и се надевам дека се гледаме за брзо.